Верувај ми како твојата мајка се то жалиш и јас те жалев, кога беше гледа. Верувајте ми се кона. Много ми беше жалија и сте, кога ше гледа баш да Господи, колко так бидеш. Не, ама живота за тоа. Не знам, женеска си позитивна страна, утре ке те залепат некој заради туѓи интереси ке те направат лош. Ако, издржаваме за инатички. Ние нашето ќе си отераме. Немаме да. Својата приказна до крај. Направи од пат сме ние, ке си го гуреме својата. И ќе обстанеме. Ако не се држиме и ако не бидеме сложни, нема обстанок на никога. За многу среќа. Хвала. И за многу години. Хвала. Господи, живи и здрави, веќе да. Господ златен здравје да ви дава. И на вас, вие сте млади, ние сте стари многу, ама со вас и гордеја. И вие, морам, од вас да учиме, од постарите ние. Да гледаме и вие да не водите напред. Гласај за луѓето кои ги исполнуваат ветувањата и започнија новата ера на твоето место. Јохан Тарчуловски. За Кисела вода. Секогаш работа. Секогаш Македонија. Заокружи број 13.